Со ковид-19, празни се трибините на стадионот Благој Истатов, но во секој случај натпревар или екипи кои што го привлекуваат вниманието на македонската фудбалска јавност. Успешно арбитрираше Димитар Мечкаровски на меѓународната судиска листа. А еве сега и од фудбалскиот клуб Шкендија подарок, знак за сеќавање за судијата Димитар Мечкаровски, интернационалниот судија, еден меѓу најдобрите судии во нашето најелитно фудбалско друштво. Сигурно и подароците и благодарниците се во вистински раце за сѐ она што направи на зелениот терен, делејќи ја фудбалската правда на најсовесен начин. И да продолжиме ние со составите. А да, еве во моментот и подарокот, знак за сеќавање од Лендигорскиот фудбалски клуб Пелистер. Навистина заслужува честитки за сѐ она досега што го покажа и прикажа како судија Димитар Мечкаровски. Но посакуваме, се разбира, добро здравје и добро пензионирање фудбалско што се однесува во знак на делењето на фудбалската правда и да се И еве сега тандемот на меѓународната фудбалска сцена. Александар Ставрев се заблагодарува на својот колега кој заедно и судија многу натпревари на меѓународната сцена, а се разбира, пак не станува збор за најелитното фудбалско друштво во нашата земја, каде дерби натпреварите секој пат беа во знакот на Димитар Мечкаровски или пак Александар Ставрев и куп натпреварите, се разбира, сѐ она заокружено со успешна фудбалска кариера и секоја честитка и сите честитки за Александар Ставрев. И да се вратиме на натпревар. Рековме, опроштена утакмица ова за просто.